19-ти век. Во 20-тите години од 19-тиот век Филип Сишард го произведува чоколадо Сишард, кое што е во суштина почетокот на Милка чоколадото. 20-ти век. Во првата декада од 20-тиот век се појавува чоколадото Милка. Тоа оттогаш ја има основната лилава боја, но логото на ова чоколадо е поинакво од тоа што го знаеме денес, има црна боја и на чоколадото го има презимето Шишард. Поточно Милка се појавила во 1901 година. Во втората дека од 20-тиот век се зголемила продажбата на чоколадото Милка. Во 20-тите години од 20-тиот век амбалажата на Милка добива друга нијанса на лилавата боја и логото е со златни букви и почнало да се произведуваат сезонски производи. Во 50-тите години од 20-тиот век, амбалажата добива нов облик. Во 60-тите години од 20-тиот век логото на Милка станува регистриран бренд, а лилавата боја станува официјална боја. Во 70-тите години од 20-тиот век воведена е кравата за ова чоколадо и започнале да се произведуваат чоколада од 200 и 300 грама. Во 80-тите години од 20-тиот век се појавуваат чоколадните срциња Милка и имаме нов облик на амбалажата. Во 90-тите години од 20-тиот век, односно 1995 година, Милка е спонзор на скијачки спортови. 21-ви век. 2001 година Милка слави 100 години од нејзиното појавување. Во останатите години од овој век, се воведе еколошка опаковка за ова чоколадо кое што ја заменува алуминиумската фолија, го претставуваат слоганот „Усуди се да покажиш нежност“, потоа се креира нов слоган „Нежност долази изнутра“, и потоа Милка добива нов изглед на нејзината амбалажа.